Месечниот надоместок за членовите на Советот на општина Кочани да се намали за 30%, доколку тие се нередовни на седниците. Таков предлог ќе разгледуваат самите на 22-та седница, што е закажана за среда. Се работи за измена на одлуката за извршување на буџетот на општината за оваа година, според која месечниот паушал за присуство на седниците се исплатува само во случај на присуство на сите седници во тековниот месец. За секое отсуство, намалувањето ќе изнесува 30%, а доколку членот на Советот не присуствувал на ниту една седница на Советот во месецот, тогаш воопшто и нема да добие пари. Исто така, во предложената измена е предвидено дека месечниот надоместок за присуство на седниците нема да се исплаќа доколку Советот во еден месец не одржал ниту една седница. Оваа измена треба да воведе поголема одговорност и редовност на седниците, а истовремено ќе се постигне и поголема правичност во наградувањето за ангажманот на сите советници. Во изминатите години, честопати се случуваше на седниците да има отсуство на еден или двајца членови на Советот, но и покрај тоа, локалната самоуправа имаше обврска од буџетот да го исплатува надоместокот за сите. Доколку измената биде усвоена на седницата, тогаш се отвора можноста со секоја нередовност да се остварат и заштеди на буџетската сметка, а овие средства евентуално да се пренаменат за други ставки. Во буџетот за оваа година, што беше донесен на крајот на минатата, предвидено е за трошоците за Советот на општината да се наменат 6 милиони и 800 илјади денари.